Социалната правда е Рами Локжив во Република Македонија. Кој стигни, си полнат джепојте. А едноставно јас 6-7 години со жена во брак живеам, и то русинка е, и со детенце од керка му, деца немам. Без работа сум, без пари толку години. Ни социјална помош, ни пензија, ништо немам. Така, скитник, клошар, невиден. Градоначалнико, обшта оставка нека си дај. Јас гласав за него, ама сгрешив. Не знаев дека е таков бандит. Ето. И неговата мафија, нека си подаја оставка, нека се постави друг градоначалник, било од која партија. Нема тиднина, цела младина бега угоре по запад. Австралија, Америка, Канада. Еве, јас да можам, јас ке побегнам, ама немам вид, немам здравје, имам сите категории, ме бара другар, за да возам во запад шлепер. Иначе да сум на твој години чупенце, прв ки избегам од тука. Прв ки избегам, ни пасош ми треба, ни ништо. Илегално ки избегам. В Грција ќе одам во лагер ке лежам, ако треба имигрант. Против народ, против држава, ово обштество да не е обштество. Од Господ, воздух живеем. Шо да ви речем? Немам никакви приходи, ништо. Маки тргам овде во ова држава. Јас не знам што да речем, да сум како ова младина, секе му избегам. Ни школа ми треба, ни занает, ни работа, ни ништо. За 8.000, 10.000 ќе му работам.